До 3. јануари 2020 година траја јавната анкета за тоталниот урбанистички план за градска четврт 6. Во овој период заинтересираните правни и физички лица од подрачјето опфатено со планот може да доставуваат свои предлози и забелешки на анкетни листови преку архивата на Општина Кочани или преку информацијски систем Е-урбанизам. По завршувањето на јавната анкета, Комисијата за изработка на извештаи ќе постапи по доставените анкетни листови и ќе се подготви конечен предлог план со прифатени забелешки и предлози. Доколку предлог планот со прифатени забелешки од анкетните листови претрпел значајни промени согласно законска регулатива, ќе се организира повторна јавна презентација и јавна анкета. Деталниот урбанистички план за градска четврт 6 се однесува на површина од 124,80 хектари во централниот дел на Кочани согласно генералниот урбанистички план. Границите на планинскиот опфат се од север до границата на генералниот урбанистички план на град Кочани, од исток посовината на регулираното коречно корито на Кочанска река, од југ посовината на улицата Стево Теодосиевски и од запад посовината на улицата Страшоар Папче. Графичкиот прилог од деталниот урбанистички план е изложен на влезот на зградата на Општина Кочани на веб страницата на Општината, а детални информации во врска со урбанистичкиот план може да се добијат во Одделението за урбанизам и заштита на животната средина на првиот кат во Општинската зграда.